откако прв пат била регистрирана во Македонија во 1948 година со 15 случај. Болеста лајшманија се смета за ендемска болест во земјава. Во последните 40 години, според податоците на Институтот за јавно здравје, регистрирани се 228 случаи на лајшманија или во просек 5 случаи годишно. Најголема бројка на заболени имало во 2013 година 20 лица. Во 2021 пак имало 2 случаи, во 2022 9, лани само еден регистриран случај на заболен. Здравствените власти за лајшманијата во Македонија оценуваат дека е под контрола и дека е низок ризикот од незина појава кај луѓето, зашто тогаш АХВА донесе мерка за усмртување на уличните кучиња заболени со лајшманија за да го спречи ширењето на болеста. Постои ли реална закана од ширење на болеста во Македонија и дали уличните кучиња се главните виновници за тоа, каде во целата приказна на лајшманијата е вистинскиот пренесувач на болеста песочната мушичка? Добра вечер, јас сум Тамара Гранчаровска, со дебатата веќе почнуваме веднаш по рекламите. Почнуваме со дебатата. Со мене во студиото се господинот Николче Бабовски, директор на АХВА, инаку по вокација ветеринар. Да. Професор доктор Јована Стефановска, професор на факултетот за ветеринарна медицина при УКИМ и раководител на лабораторијата за паразитологија и паразитни заболувања при факултетот за ветеринарна медицина, со главен предмет инаку како професор на факултетот паразитологија и паразитни заболувања. Добра вечер за вас. Од мојата лева страна, специјалист доктор по ветеринарна медицина Војслав Димитровски. Добра вечер за вас. И Гизела Бошковска Георгиевска, активист од Друштвото за заштита на животните Анима Мунти. Добра вечер за вас, госпоѓо Георгиевска. Во најавата слушнавме дека неодамна Агенцијата за храна и ветеринарство донесе одлука, годишна наредба поточно, за евтаназија на кучиња кај кои ќе се детектира лајшманија, болеста лајшманија. Со оглед дека ве слушнавме, барем овие податоци што ги чита во најавата, се од Институтот за јавно здравје, изминатите неколку години, заразата кај луѓето е ниска, поточно бројките се мали, врз што се должи носењето на оваа одлука? Бројките на починати лица беа тој. Морам да коригирам, заразени бројки имаме, значи кај луѓето се зголемува. Имаме значи податоци кои што ќе ги споделиме тука заедно со вас. Прво и основно, значи она што треба сите што сме тука присутни го знаеме, а сигурно и дел од аудиториумот, лешманиозата е заразна болест која спаѓа во групата на зоонози. Болест која се јавува кај домашните животни и луѓето. Скоро 70% од заразните болести кај луѓето припаѓаат токму на зоонози. Лајшманиозата како болест која кај домашните животни, односно пред се кај домашните миленичиња кои што се најголем извор, значи тука се кучињата и најголем резервоар на болеста, е неизлечива болест. Значи симптоматски тука се колегите, да, симптоматски. Подоцна, мислев да го разговарам. Лечењето е симптоматско, а опасноста преку векторите за пренесување на луѓето е огромна. Заради тоа, не само оваа година, него сите изминати години, лешманиозата е влезена во годишната наредба на болести, значи, кои што представуваат и здравствен, и економски проблем во државата. Од една страна, е да имате здрава нација и со тоа да имате економски бенефит, а од друга страна е да имате појава на заразна болест која е тешко излечива. Во нашава држава, во овај момент, што се однесува до животните, немаме регистрирано лек со кој што може да се лечи самата лајшманиоза. Нема увозник и нема регистриран лек. Една од можностите кои што е за уличните, односно бездомните кучиња, е одледувалиштето, тоа и во самата годишна наредба е дадено, треба да цитирам делови од неа, да бидат згрижени во прифатилиштата се до крајот на нивниот живот. Што се однесува до домашните меленици кај кои ќе се констатира лајшманиоза, кај ними собственикот подпишува изјава
дека е свесен и ќе обезбеди целосната благосостојба на животното се до неговиот животен век. Титар од антитела на домашни кучиња и на одгледувачници. Бездомни, кучињата бездомни се грижа на општините и градот Скопје и на прифатилиштата кои што се регистрирани од страна на одредени општини кои што има своји прифатилишта или од страна на ветеринарните друштва кои вршат услуги на општините. За капацитетот, финансиската моќ на општините, капацитетот на прифатилиштата, тоа е веќе друга тема. Но зошто токму сега не само ова година, да се разбереме. Но другите години немало препорака, немало наредба. Не, во годишната наредба, значи можете да отворите и лани истите мерки се во однос на лешманиозата. Дори годинава е малку и пофлексибилна за разлика од минатите години. Дали се консултиравте, немате законска обврска да се консултирате со Институтот за јавно здравје, но дали се консултиравте со здравствените власти, каква е состојбата со лешманиозата при носење на оваа мера? Да, и еве и бројките на тестирани животни. Инаку мислам дека смртните случаи, ако според податоците сега да не ги пребарувам на листовите, мислам дека се 5 смртни случаи во токот на 40 години. И ги најдам одма, значи, што се однесува до самите смртни случаеви, кај луѓето. Да, кај луѓето. Кај луѓето. Мислам, според податоците што јас ги имам, се 5 во 40 години. И еден изгубен живот. И еден изгубен живот. Не се бруи, но сакам да кажам да бидејќи бројките кои ги спиме, дека лани не имаме смртен случај, еден, туку имаме заболен. Значи, јас пак сакате и по години ќе види, прочитам оние податоци кои што се, почнувајќи од 2006, еве некој ретроспектива, иако 48 е прв пат востановена. Значи, биле 9 заболени лица, 2007 6, 2008 7, 2009 4, 2010 12, 2012 13. Да, како се зголемува популацијата? Да, најголема е во 2013-тата со 20. Со 20 и 2018 исто така со 12. 12 се извинува. 12 или 123 заболени, кај кој е диагностицирана болест. Бидејќи болеста се јавува во две форми. Кожна и висцерална форма. Поопасна е висцералната форма или која ги напаѓа... За луѓето да биде појасно, системска е таа. Да, тоа е кој ги напаѓа органите и системите на органи и таа болест, значи, кожната болест се манифестира осип, чешање, големи пликови, чиреви на самата кожа, која што на вистина е болно за тоа што ќе заболи и кучето, и човекот, и што се однесува на системската или органската болест на органите која што ги зафаќа, тоа е болест која што пред се ги зафаќа виталните органи. Зафаќа џигерот, зафаќа сплината и ја зафаќа коскената срч. Ова е интерцелуларен паразит. Да, но колегите многу добро знаат колегите, што значи интрацелуларен паразит. Немаме ние многу... Секој еден причинител, дозволите. Не, само сакам да кажам дека имаме многу болести кои се многу страшни, но кога зборуваме за зараза, за ширење на зараза, бројките, овие бројки не се алармантни. Да. За мене и еден човечки живот алармантен. А за Италија не е. Во Италија не, само и за Грција не. Па Грција 60-70% од кучињата на улица имаат лешманиоза. Па Грција не убива кучиња. Знаете што? Значи ние спадавме, ние најзагрижена земја на светот. Да, дозволете да завршам, некем да биде ова за граѓаните и за аудиториумот, да биде алармантно, меѓутоа еден човечки живот изгубен во борбата со оваа болест е катастрофа за сите нас кои сме тука на нас. За Европа не е само инаку, за нас. Кога зборуваме за човечките животи, јас побарав податоци од Институтот за јавно здравје, да? Неколку прашања. Дел од одговорите на телоп сега, мислам дека може да ги погледнеме. Одговорот кој го добивме од Институтот за јавно здравје за состојбата со лешманиозата во Македонија е дека, цитирам, со оглед на малиот број на регистрирани заболени лица која константно се одржува, може да се каже дека лешманиозата е под контрола,
А на прашањето за ризик од неконтролирано ширење на лашманиозата кај луѓето, одговорот е дека податоците од системот за надзор над заразни болести, активностите на ветеринарните власти укажуваат на постоење на низок ризик за појава на лашманиозата кај луѓето во Македонија, а степенот на ризик од неконтролирано ширење е многу низок. При тоа секако се наведува дека мерките за ставање на заболувањето под контрола треба да бидат координирани меѓу во соработка со ветеринарниот и здравствениот сектор. Абсолютно. Дали се координирани? Се координираме во се, значи и со Институтот за јавно здравје и со Центарот за јавно здравје при појава и тука морам да вклучам и ветеринарна комора како еден од деловите на овој цел систем. Ветеринарниот факултет веќе и медицинскиот својата стручна фела, значи тука е координирано. И единствен начин на контрола на болеста е или одговорното собственичтво, значи зборуваме за домашни миленици кои што имаат своји собственици, кои се навистина одговорни и не ги пуштаат на улица, односно да ги сфрлат од своите домови, откако ќе им помени, за жал, народно речено, кефот, и нивна можност, односно одвојување на поголеми средства на општините и градот Скопје за овие животни да не шират болест и меѓу кучињата, меѓу тоа пред се, во интерес на секој еден е јавното здравје, да тие се обезбедат соодветен и доволен број на капацитет во самите прифатилишта. Да им се обезбеди благосостојба и да можат се до оној момент, бидејќи, јас барем не знам, доколку некој тоа знае, може слободно да ме демантира, на излечено животно од лајшманиоза. Тие се резервуар за целиот свој живот, за целиот свој живот. Се резервуар на болеста. Тука би... Не многу болести, иако спаѓаат во групата на зоонози, се неизлечиви. Јас ќе повторам уште еднаш, терапијата кај домашните животни е само симптоматска. И кај нас, во државата, дел од колегите ветеринари или доктори по ветеринарна медицина користат терапија од хуманата медицина заради тоа што кај нас регистриран лек, морам да повторам, за лечење и увозник на тој лек нема. Професорке Стефановска, дали, еве, вие сте експерт по паразитологија, дали бевте консултирани и кој е вашиот став за... Еве, ова, ајде да не кажам одлуката, да не навлегувате во одлуките, туку како експерт од оваа област, дали се согласувате дека ова е вистинската мерка за неширење на болеста кај луѓето? Вака сега, во врска со мерката немам конкретно мислење, затоа што ние даваме стручна помош и подршка и објаснување во врска со опасностите. Ние не сме тело како факултет кое што ги креира мерките, меѓутоа ги укажуваме сите аспекти за секоја болест, вклучувајќи лашманиоза. Значи, за прво за аудиториумот кој што верувам дека после ова ќе сака да прочита за лашманиоза. Да, што е таа болест? Сакам да кажам малце поопштено дека тоа е комплекс на 30, повеќе од 30 видови патогени, значи протозои кои што го напаѓаат човекот и различни видови на животни, вклучувајќи го и кучето. Значи, ако веќе се дадат во читање за лашманиозата, да внимаваат за кој вид на лашманија ќе читат, затоа што има видови на лашманија кои што се пренесуваат од човек на човек, меѓутоа да напоменам, не преку директен контакт, туку преку вектор. Векторот е еден вид на инсект, песочна мушичка, кој што е многу важен, кој што е многу важен во преносот на и одржувањето на оваа болест во руралната и урбаната средина. Значи, ако ние во Македонија, јас имав мојата докторска теза се однесува и на испитување на лајшманиозата и тогаш ја испитувавме серопреваленцата кај кучињата во Македонија, исто така и генотипизација направивме. Значи, серопреваленцата беше некаде околу 28%, меѓутоа да не биде тоа застрашувачка бројка, тоа не значи дека тие кучиња се болни, затоа што серопреваленцата само означува дека тие дошле во контакт со инфектот, а не значи дека развиле болест.
Песочните мужички исто така ги испитувавме на ниво на Македонија и докажавме дека постојат 11 различни видови, од кои што 6 се всушност носители на овој патоген и ја пренесуваат болеста. Така да ризикот во Македонија постои. Е за поставена болест, што би се рекло neglected disease, не само во Македонија, туку и во европски рамки. Бројката што верувам дека колегите ќе ја презентираат, Грција 50% серопреваленца, Италија 60% серопреваленца, тоа само говори дека си циркулира патогенот, тоест протозоата, и дека кучињата дошле во контакт. Меѓутоа, дали вистински развили, дали вистински ќе развијат болест, се воспоставува се од диагностичка метода која што ние имаме воведено, и таа е следната. Значи, ние го одредуваме титарот на антитела. И согласно мануелот на Светската здравствена организација за здраве на животните, World Organization of Animal Health, ВОАХ, што е нашата матична организација, има мануел во кој што има интерпретација на диагностичката метода. И вели дека ако е титарот 1,40, 1,80, тоа значи дека животно дошло во контакт со инфектот, но не значи дека ќе развија болест. Титар 1,160 значи дека веќе е воспоставена инфекција. Титар 1,320 и повеќе значи дека веќе почнуваат клиничките симптоми и веќе болеста зема замав, и веќе за такво куче можеме да зборуваме дека станува изворна инфекција. Зошто? Затоа што во него инфектот не само што навлегол, туку почнал да се размножува во тој степен што во периферната циркулација имаме амастиготни форми кои што се инфективни за песочните мушички. И затоа кучињата сметаат, во литературата секаде ќе прочитате, дека за видот на лешманија инфантум, кој што ние со генотипизација го докажавме дека постои во Македонија, значи за овој вид на лешманија кучињата се детектирани како главен основен резервоар. Постојат и други видови на животни кои што може да се инфицираат. Тоа се, например, мачките. Меѓутоа, зошто не се класифицирани како главен резервуар? Затоа што кај мачките постои еден многу чуден механизам, а лешманиозата е болест на имунолошкиот систем. Мачките имаат, се уште се истражува, зошто нивниот имунолошки систем толку промптно реагира на овој инфект, и тие кај нив не се размножува до тој степен да тие стануваат резервуари на болест и ја шират понатака, со исклучок на оние мачки кои што се имунодефициентни или имаат некои други коморбидитети кои инфекции. Значи, малку е сложен аспектот на лешманиоза, и кога зборуваме за аспект на сузбивање, значи не можеме да зборуваме дека можеме да ја сузбиеме лешманиозата. Таа е докажана во уште 100 милиони години во фосилни остатоци. Најдени се флеботомуси, најдено е ДНК на лешманија. Значи, пред 100 милиони години е докажано дека постоела лешманиоза, и дури дека диносаурусите може би исчезнале заради присуство на лешманија, бидејќи и кај нив е најдено во ДНК лешманиоза, сега да не ја ширам темата. Значи, ние не можеме да искорениме болеста, тоа е факт. Меѓутоа, ако ги читате, еве има технички извештај на European Center for Disease Control. За мене тоа е основата која што секој што сака да разбере што се случува со лешманиоза, треба да го прочита овој технички извештај. И во техничкиот извештај се анализираат сите аспекти на надзор, контрола и превентива. Значи, тие три аспекти во сузбивање на болеста треба да се офатат. Надзорот, според ECDC, секаде во Европа и во соседните европски земји не е доволно воспоставен, треба да биде повеќе, повеќе бројни животни треба да се испитуваат, значи надзорот. Контролата е многу важна, не е само кај кучињата. Контролата е важна, контролата е многу важна и кај флеботомусите како вектори, значи ние и со нив се бавиме, ги испитуваме, тие се посебен вид на инсекти, не се како комарците, имаат посебен хабитат и се многу важни, да кажам, во сузбивање на болеста, не само кучињата, него и флеботомусите. И потоа сега веќе науката се шири према испитување на присуство на лешмани и различни видови, кај глодари, кај диви животни. Лешмани и инфантум е докажана и кај лисици, и кај койоти, докажана и кај глодари. И дури во салватичната лешманиоза, во циклусот, во природата, глодарите се во руралната средина се многу поважни,
а кучињата се многу поважен резервар во урбаната средина. Така да, малце е комплексен аспектот и ние секако укажуваме на сите овие моменти, на сеопфатноста на мерките. Една од мерките е и образување на јавноста и јавни дебати, токму ова што го правиме. Една од мерките на ставање под контрола, затоа што најважната мерка е, значи, да се ставаат репеленти на кучињата, односно средства кои што ќе ги одбиваат песочните мушички да не доаѓаат во контакт со кучињата. Тоа е една од првите и основни мерки кои што... А не ли е тоа подобра мерка отколку евтаназија? Да, дефинитивно тоа е најдобрата мерка. Број еден, меѓутоа кај бездомните кучиња треба некој тоа да го спроведува како константна мерка која што ќе се применува. Јас себе за Грција знам малце повеќе, дека таму активистите прво се терапираат животните со лешманиоза, дефинитивно, и остануваат во прифателиштата еден период, и потоа надвор кога ги скачаат, обавезно активистите се грижат со околовратници, па ги носат по ветеринари, ги тестираат во континуитет дали презистира болеста кој титари има. Малко е тешко кај нас да го издржат активистите, би требало државата, предпоставам, да се погрижили општините, бидејќи надлежноста за бездомните кучиња кај општините. Извинете што ве прекидувам. Проблемот кај нас е што нас прво приоритетно ние да се воспостави вистинска контрола и редуцирање на бездомните кучиња. Тоа ни е многу важна задача, и тоа не е задача само на активистите, тоа е задача на ветеринарите, тоа е задача на општините, тоа е задача на државата, значи да се намали бројот на бездомни кучиња. Во таа борба, еве, знам дека во декември комората на ветеринарната комора на Македонија издаде еден акт како анализа, стратегија што све треба да се превземе за да се намали популацијата на бездомни животни и кој мериторен систем треба да постои за да ние од година во година ги докажуваме успесите во намалување на бројот на популацијата на кучиња. Јас искрено сум малку загрижена дека ние ја губиме битката во овој дел со бројот на бездомни кучиња во рурални средини, не само во урбани. Контролата на популацијата на кучиња некако сметам дека ни е многу важна тема. Затоа мислех подолу во сеја да се задржиме на лешманиозата, иако делот од бездомните кучиња е дефинитивно дело тоа. Господине Димитровски, дали се согласувате, еве вие како исто доктор по ветеринарна медицина, со ваквата мерка, и дали таа само, еве јас и во најавата ка прашав, дали само личните кучиња се изворот од лешманиоза? Зашто правиме со домашните кучиња? Значи, многу правилно професорка да се насочи во нејзиното излагање од стручна гледна точка, и навистина сметам дека треба да се поддржи ваков начин, тип на размислување во однос на контрола на проблемот со лешманијата. Би сакал да укажам на тоа дека сепак малце да почнеме прво од законското, како ние го контролираме, како ја контролираме лешманијата и од каде произлегува. Цело време зборуваме сега во момента во однос на јавното здравје. На годишната наредба за здравствена заштита на животните не произлегува, или нејзината цела не е да ги заштити јавното здравје, туку годишната наредба за здравствена заштита на животните е да ги заштити, да го заштити здравјето на животните. И тоа е според член 57 став 1 алинеа 1 од Законот за здравствена заштита на животните. Таму има друг став кој што се насочува на заштита на јавната свест. Што значи дека ние се што зборуваме сега и мерката која што е пропишана во годишната наредба за здравствена заштита на животните е промашена тема во однос на нејзиното етаблирање во јавноста. Значи ние викаме дека ја заштитуваме јавната свест, а всушност актот ја го заштитува здравјето на животните, а не на јавноста. Тоа е една работа. Втора работа што сакам да кажам дека Агенцијата за храна и ветеринарство е многу добро запознаена со еден институт кој што се вика One Health. И имаше и заедно со ветеринарната комора, јас сум делегат на ветеринарната комора, многу добро сум запознаен со заедничките активности на Агенцијата за храна и ветеринарство со тој институт. И таму треба да се комуницира и да се координира помеѓу сите субјекти кои што се заинтересирани во некоја област. А ние се обративме како еве јавно предпријатие, зашто јас сум и вработен во јавно предпријатие во рамките на град Скопје кој што е задолжено за контрола на бездомната популација на кучињата. А таму
укажавме дека односно се контактиравме со Институтот за јавно здравје, со Центарот за јавно здравје, ниту еден не ни потврди дека Агенцијата за храна и ветеринарство се обратила во креирањето на овие политики во однос на лешманијата. Што значи дека да, убаво ги цитиравте вие вашите сознанија, јас ги имам истите, баш го испринтав ова, значи да известиме јавноста дека не е толку алармантна ситуацијата. Да, зооноза е, но таа зооноза, како што кажавте, постојана тука од 38, ама јас имам дополнителни истражувања на темата со професорот Сачев, кој што ми беше и професор на факултет на Тракиски универзитет во Бугарија. Во Бугарија детектирана болеста 21, во 38 година е веќе прогласена за автохтона во Бугарија. А ние сме на иста географска ширина и должина со таа држава, нормално делиме граница, што значи дека болеста е тука. Агенцијата за храна и ветеринарство за прв пат ја спомнува болеста лешманиоза во 2017 година во годишната наредба за здравствена заштита на животните. Што значи дека до 2017 година ние свесно не сме направиле акти со кои што ние ќе би ја ставале болеста под контрола, а гледаме според бројките што ги цитиравте дека воопшто лешманијата не оди во некоја нагорна линија, па сега ние да треба да земаме екстремни мерки со евтаназија на кучиња кои што се позитивни, а професорка Тубова кажа дека серопозитивно не значи дека кучето може да пренесува болест, туку може да значи дека ние треба да го ставиме под надзор и да го третираме, да, во секој случај, и јас не сум приврзаник на тоа такво куче да се враќа на локација. Но, сепак, Агенцијата за храна и ветеринарство, годишната наредба, директорот укажа на тоа дека има можност тоа куче да се лекува и да се вдомува. Не, во годишната наредба е задолжително брза евтаназија. А ние сакаме да укажеме дека тоа куче треба да има еднаков квалитет на живот, како што има квалитет на живот и домашното куче. Ако некој сака да го вдоми, ако сака некој да се грижи за него, зашто да не му дадеме можност на тоа живо существо да функционира? Всушност тоа е едно од петте слободи според благосостојбата кај животните, да има право на живот во нормална средина. И ние сега треба да го евтаназираме. Зашто? Затоа што имала причинител кој што можеби ние можеме да го ставиме, да го лекуваме, да го ставиме под контрола. Доколку има заинтересирани, доколку има луѓе кои што сака да се грижат за тоа животно. Превалентата од 80 до 21 година, 218 заболени, 5 смртни случаи. Да, секој еден смртен случај нас не е грижен, ние треба да бидеме свесни дека секој дневно од различни причинители од овој свет си одиме секој еден по еден. Така да ова, според Институтот за јавно здравје, не е алармантно како што го кажавте и вие. Они се професионалци во оваа работа и во однос на заштитата на јавното здравје. Сакам да кажам уште една работа, затоа што Агенцијата за храна и ветеринарство има еден многу интересен акт, кој што го донел во 2020 година, кој што е листа на болести кај животните кои представуваат значителен ризик за ширење во државата. И тоа е документ во 22 година издаден, лешманијата не фигурира во него. Значи имаме секакви заразни болести кои што се од значителен ризик за ширење во државата. Лешманијата не е таргетирана во овој документ, во овој акт, а во годишната наредба ние таргетираме и тоа како најстрога мерка. Веднаш евтаназија. Мислам, тоа е небулоза. Се контактиравме, јас контактирав и со различни професори и надвор од државата, со професорот Сачев од Бугарија, со професорот Албанија, кој што имавме чест да ни дојде преку ветеринарната комора да држи предавање за лешманија тука кај нас во Македонија. Еве, со преку здруженијата имав и можност да се да имам и видеоконференцијска врска со со експерти од областа. И на вистина, верувате дека нас, како ветеринарна фела, затоа што ние слепо, некои од нас ветеринарите, ја слушаме оваа наредба, ја почитуваме оваа наредба, не сметаат за примитивни ветеринари, ветеринари кои што, за жал, убиваат животни. Јас не сакам да се ставам во таа категорија на ветеринари, на вистина апелирам дека ние треба да развиеме свест. Јас сепак и работа малце повеќе во областа на благосостојбата на животните, на Обединети нации сум бил и координатор за Македонија за благосостојба на животните. Верувате дека и тие имаат право, како и ние што имаме право, сите сме заедно на овој свет. И треба заеднички да го делиме светот и заеднички да си помагаме. Всушност, кучето е најдобриот пријател на човекот. Па ние, нашиот најдобар пријател, зарем ќе го евтаназираме ако е болен? Ели? Господи Георгиевска, Сдруженијата заштита на животните побара повлекување на оваа мерка со аргумент дека ваква превенција во ниједна европска земја за ширење на болеста нема. Какви се искуствата во другите земји и дали досега имате добиено одговор од Агенцијата за храна и ветеринарство на барањето? Вака, ние имавме некои
Тоест, нашето здружение немаше состанок. Испративме барање за состанок од Здружение за заштита на животни Анима Мунди, на кој не удостоија со одговор воопшто и немавме никаков состанок, морам да кажам. Има јавното предпријатие Лајка, меѓутоа ние не. Иако во последните неколку месеци сериозно истражувавме на оваа тема, се консултиравме со повеќе, да кажам, експерти во оваа област, луѓе што се, освен професори по ветеринарна медицина, туку се и научници со по 20 години, 30 години, што се по паразитологија и име стручно зоонози. И сите беа децидни во нивните одговори. Значи, имавме состанок со професор од Грција, професор од Италија, професор од Бразил, ќе имаме и уште состаноци со некои професори, и сите беа децидни дека оваа мерка за убивање на кучиња како контрола на инциденцата на висцералната лешманиоза во оваа држава не е научно оправдана, ниту е етичка и едноставно има акумулација во последните 20 години на научни истражувања кои што покажуваат дека тоа не е никаква мерка на контрола. Значи, тоа е прва работа. Втора работа е каква е таа мерка на контрола на Агенцијата за храни и ветеринарство на лешманиоза, кога ние во Македонија од 70 општини имаме 40 општини што третираат животни. Во тие други 30 општини немаме лешманиоза, таму не се шири болест. Каква е таа, да речеме, еве ако они толку се умислиле дека вршат некаква контрола, каква е таа контрола, некој да ми објасни. Тие 30 што не контролираат ништо, ќе ги заразат овие 40 што контролираат. Ние, Сдруженијата, од секогаш и сега па се уште сме повеќе уверени дека оваа мерка за контрола не е никаква контрола. Друго, бараме да се исклучи задолжителното тестирање за лешманиоза и да се остави на проценка на ветеринарот, доколку кучето пројавува симптоми на таа болест. Зошто барате исклучување на тестирањето? Зошто не сметаме дека едноставно е финансиски товар прво за самите предпријатија или операторите. Вие морате да го заловите тоа куче и не смее да подлежи на никаков третман пред да стигне резултатот. Резултатот од тоа што јас знам може да стигне за 3 дена, за 7 дена, ако има проблем може и 10 дена да се чека. Тоа куче секој ден се плаќа таму, тоа куче се храни. И каснат со третманот, им се окупира место во самото приватилиште, значи не може да се спроведува програмата за лови стерилизирај врати и тоа чини многу повеќе од што би чинело да нема ова бесполезно тестирање. Зошто е бесполезно? Зошто не се врши никаква контрола? Господине Бабовски, имаше некои да за околу годишната наредба дека повеќе дека се однесува на животните, а всушност евтаназијата не е благосостојба на животните. Не би се сложил со колегата дека е промашена тема, бидејќи јавното здравје. Ако вие мислите дека е промашена тема, тогаш сте во заблуда, колега. Јас кажувам дека алинејата врз која е донесена годишната наредба. Јас ве слушав многу внимателно. За здравствена заштита на животните. Од вас не ви влегов во збор, не ве прекинав. Не, јас сакам да се... Не, јас да кажам, пошто вие кажавте дека е промашена тема јавното здравје. Ветеринарната медицина заедно со хуманата медицина се едно тело. Тоа е јавното здравје. Што не соработува очигледно. Тоа е јавното здравје. Второ, One Health системот се базира токму на тоа. Трето, кажавте дека сте контактирале со ВОАХ. Јас сум генерален секретар на ВОАХ за Европа. Не со ВОАХ. Со Институтот за јавно здравје, со Центарот за јавно здравје. Не, не сте контактирале и надвор од државата, се ја реков, те се ги повторувам вашите зборови. Со ВОАХ не. Така да, многу добро знам што е јавно здравје, односно јавен интерес на државата, и, како што кажа ценетата активистка, да се исклучи задолжителното тестирање на кучиња. Зошто никаде не се тестира задолжително? Никаде. Ја прочитавте вие годишната наредба? Имате земји што се ендемски подрачја на лешманиоза. Дали ја прочитавте годишната наредба? Ја прочитав, да. Што стои во првата реченица за лешманиоза? Сите кучиња кои што се со клинички симптоми да се тестираат. Сите кучиња кои што се со клинички симптоми, значи кои покажуваат знаци на болеста, треба да се тестираат. Колегата нека ме побие, ако куче кој покажува клинички симптоми, не треба да го испитаме и тестираме, тогаш кого? Здравото куче? Или она кој е псовисан?
Е, да се појасниме. Тоа значи дека ние не треба да ги тестираме сите кучиња, само ветеринарите кои што ќе сметаат дека има определени симптоми. Каде што имаме клинички симптоми. Е, сега, да ви прашам, дали ВИС, ветеринарот информативен систем, е подготвен за ваква мерка? Да. Абсолютно. Дали, сите податоци во рок од два дена, во рок од два дена, да. Колегата наш, на терен, значи ветеринарното друштво или кои ги обслужуваат јавните предпријатија, односно профетилиштата каде собственик е општината, се должни во рок од два дена да ги внесат во системот. Да, а ние ќе ги внесаме и ги внесуваме резултатите во рок од два дена. Без да факултетот, ветеринарен факултет или уште една лабораторија која што е акредитирана за конкретната активност, да. Ако не внесе податок во системот, ние апсолутно немаме право да го третираме тоа животно. Затоа ве прашав дали агенцијата за храна и ветеринарство и убаво ве прашувам, дали е подготвена за ватва? Апсолутно во цел и интерес, дека, во цел и интерес на јавното здравје, во цел и интерес на јавното здравје, здравјето и на животните и на луѓето, бидејќи јас ова тема не ја двојам. Директор, јас како... Не ја двојам. Значи, вие се трудите цело време да кажете или да докажете или покажете како сакате за нехуман третман кон домашните животни, односно целна група, на цел овај разговор, по полека одиме кон тоа, се бездомните кучиња. Едни од сдруженијата или активистите се Анима Мунди. Постојат и други сдруженија. При донесување на годишната наредба, ние се консултиравме, имавме и со станоци, и со лајка, како јавно предпријатие најголемо, имавме и со ветеринарна комора, имавме и со ветеринарниот факултет, и со медицинската служба, значи со сите релевантни научни институции или институции кои на научна основа се занимаваат со проблематиката на здравјето и на луѓето и на домашните животни. Се е тоа супер, на хартија. Дали што... можам јас кучето денеска кое што сме го заловиле, да? Да не го тестирам за лешманија зашто е физички здраво, да го подложам на целиот хуман третман во рамки на програмата и да го вратам на локација. На локација можам... да вратите да. Куче кое не е тестирано или куче кое е заболено пред некоја зграда, не да дозволете, значи, куче кое што е тестирано, тестирано, добре. Спроведени сите мерки после тоа во прифатилиштето, добро. Сите мерки спроведени и нормално залови, лечи, врати. Да. Така, односно, залови, третирај, врати, да видам по-конкретен. Добро, вакцинирај, врати, добро. Тоа куче кое што е лешманиозно, да го вратите пред зграда. Јас не кажам за лешманиозно куче. Вие сега кажувате дека... Јас зборувам конкретно за лешманиозните кучиња, извинете. Вие кажувате дека не имаме потреба да ги тестираме. А сега, сега кажувате дека... Кучето кое со симптоми треба да го тестирате. Да. Каде ви е етиката ваша ветеринарна медицинска? Јас не го викам тоа, дека нема да го тестираме. Добро. Јас кажам здраво куче. И немо... За здравото куче, кој бранил некој да се врати на местото? Значи вие сега кажавте дека не мора да го тестираме секој куче. Прашањето е дали куче кое не покажува симптоми на лешманиоза треба да се тестира. На тестирање. Дека не треба да се тестира, тоа е прашање. Еве така, ве сватив. Еве првата реченица се ушеднаш да сакате и вие ја кажавте и јас да ја прочитам. Да, супер. Во текот ветеринарниот на 2024-та кучињата со клинички знаци на лешманиоза треба да се испитаат на болеста лешманиоза. Да. Тоа е првата реченица. Да. Со клинички знаци. Супер. Сега, значи е многу пофлексибилна од прошлогодишната. Кучето нема клинички знаци. Нема клинички знаци. Дали треба да му земеме за да го нема потреба, ќе ги примените е, сега, сите мерки. Сите мерки до крај. Да. И ќе дојде период да го вратиме ние на локација. Апсолутно. Кога треба да го вратиме на локација, микрочипирано, нашиот третирано. Систем, односно вашиот систем, ние кој што го продервуваме, да. Системот на агенцијата за храна и ветеринарство не дозволува ние системски тоа куче да го вратиме на локација, ако нема, не. Како ако нема што? Ако нема акредитирана метода од ветеринарниот факултет. Ама доколку има клинички знаци? Не, доколку без разлика. А како знае системот дали има клинички знаци или не? Не ги знаете клиничките знаци за лешманиоза? Не, системот ваш како знае? Вие ги внесувате, колегите ветеринари ги внесуваат. Вие не знаете како ви работи системот. Ама во рок од два дена сакате тој дел. Значи системот не дозволува куче да излезе. Да на спроведена терапија. Да ви укажам дека и минатата го имаме. Професор Кестефановска, дали може вие да пояснете? Немајте да носите во заблуда цела јавност. Не, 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 не,
година не знаете вашиот систем како работи. Значи системот без резултат. А вие по-добро го знаете системот на агенцијата како активиста кој нема врска со ветеринарната медицина. Вашиот систем не дозволува куче да излезе, не ви не треба да ви интересира. Вашиот систем не дозволува куче да излезе. Овде велите не треба да ви молам да ви објаснам пошто не разбирате. И да се почнуваме. Вашиот систем не дозволува куче да излезе од прифатилиште без да има резултат за лешманиоза. За благосостојба на животните, значи, ја тоа го почитувам. Не манипулирајте со луѓето што гледаат. Вашиот вис систем. Не ве прашувам што сте по вокација, кажете ми. Добро, мислам дека и за мене тоа е... и за аудиториумот. Пошто со тројца во работа во IT компанија и знам што се системи. Ева ќе ви кажам. Работата во IT компанија. Видела вашиот вис систем. Госпоѓа Георгиевска, се извинувам, госпоѓа Георгиевска е поканета како активист од Сдруженијето на заштита на животни, така да вокацијата како активист воопшто не игра улога. Активист може да биде по вокација. Па кога зборуваме за стручни теми, ќе ме извините. Но добро, штом се активисти на регистрирано здружение, не, штом се активисти во регистрирано здружение, верувам дека сигурно има некаква основа. Професор Стефановска, дали може малку да ги разјасниме овие работи? Имам прашање за вас, ви во вашето истражување кое го имате правено од докторатот, дали имате утврдено дали е позастапена и која врста на лешманиозата, бидејќи таа едната лешманиоза, васеларната е таа смртоносната, другите полесно се третираат и според Институтот за јавно здравје во Македонија позастапена е кожната, значи не животозагрзувачката лешманиоза. И второто прашање околу лабораторијата на факултетот за ветеринарство е акредитиран за до сега според вашите сознание, дали водите статистика дали повеќе домашни или бездомни кучиња се носители на лешманиоза? Вака, прво за првото прашање, дали висцерална или кожна е застапена, она што вие го имате како информација, јас сметам дека е грешка. Така, од Институтот за јавно здравје? Да, во ред, можно е да е грешка. Јас ќе ви кажам зошто, затоа што ние со генотипизација докажавме лешмани инфантум уште пред 15 и повеќе години. Значи, лешмани инфантум е значи, протозоа која што предизвикува висцерална лешманиоза кај луѓето. И јас сум многу често во контакт со... Та е позачестена кај кучињата? Или? Кај кучињата има висерокутан облик. Истиот, истата протозоа кај кучињата предизвикува висерокутана форма, значи и кожни облик, и кожен облик и висерален. Меѓутоа, кај луѓето најчесто 99,9% предизвикува висерална форма. Кутана форма кај луѓето предизвикува друг вид на лешманија, лешманија тропика, која што не сме ја докажале дека имаме во Македонија, го имаме флеботомус сергенти векторот присутен, таа е докажана во северна Грција, меѓутоа со многу мала инциденција, кај многу мал број на хумани случаи. Јас сум многу често во контакт со инфектолозите и од инфективна клиника и другите инфектолози. Сите до сега, аз често се консултираме кога имаме хумани случаи, заради целата епидемиолошка анкета, во смисол флеботомуси, дали таму има, во кој флеботомуси перзистираат, бидејќи имаме една сеопсебна студија за флеботомуси. Потоа, дали некогаш и сме оделе, кога сме имале повеќе хумани случаи на помала локација, па сме оделе, сме заловувале кучиња во околината и сме ги тестирале за присуство на лешманиоза, затоа што флеботомусите не се добри летачи, летаат обично максимум до 300 метри во околината каде што перзистираат и каде што се размножуваат. И да, тоа се тие песочни мушички, да ги кажеме за луѓето појасно. Јас се извинувам за стручните изрази, за полесно. Тешко ми е да ги прилагодам за општата јавност. Меѓутоа, и да, и сме имале ситуации кога сме имале, например, во Ново село во Штип, сме имале повеќе хумани случаи и сме нашле поголема популација на кучиња кои што биле позитивни. Значи, да, во Македонија е повеќе присутна, јас би го дементирала ова, и инфектолозите ќе го потврдат, дека е повеќе присутна висцералната форма, а кутаната форма до сега ја имаат регистрирано само кај 2-3 пациенти и етиологијата не е докажана дали потекнува од лешманија тропика, која што е антропоноза, односно е од човек на човек, или се работи за некој друг вид на лешманија. Инаку, во Институтот за јавно здравје не се води статистика, значи
прецизна, морам да појаснам на од на заболувањето, туку е според клиничките информации кои ги добиваат од болниците дека повеќе имало случаи кои биле третирани во болниците со кожна отколку со вицеларната поточно системската лешманијаза. И еве да појасниме за дебатата претходно што се водеше за лабораторијата и за испитувањата поточно тестирањата, дали мора да бидат внесени во системот, дали вие знаете дека секое куче мора да биде тестирано според годишната наредба? Така, да, ние, значи, еден е принципот на нашето внесување во системот, а друг е принципот на ветеринарните друштва или на... Ја стварно не го знам нивниот проблем, затоа што оно што од кај нас го внесуваме функционира. Значи, ние кога ги превзимаме преку ветеринарниот информативен систем податоците и од кај нашиот дел функционира, а јас нивниот дел стварно не го знам. Ние без да има резултат внесен од страна на акредитирана лабораторија, немаме право да вратиме куче на локација. Ајде се акредитирана колку што знам. Не, две се и факултетот и уште една приватна лабораторија има. Значи мора тие две да поминат да бидат внесени, тестирани, внесени за да може да се пушти кучето на улица. Ние не ни отвара опцијата враќање на локација, се доколку нема внесено. Доколку нема внесено, што значи дека ние реално секое едно куче мораме да го тестираме за да може да го Значи не само тие со клинички симптоми, туку и тие сите кучиња што ќе влезат, значи А само вака, ако го прочитате техничкиот извештај на ECDC, каде што, кој што 2022, значи прилично се нови податоците, јас таму читав дека постои редовно тестирање и во Грција, и во Италија, и во некои други земји. За Грција исто така со, во лична комуникација со директорката на нивната агенција, имам сознание дека сите кучиња ги тестираат за лешманиоза. Не го форсирам тестирањето, само ни создава обемна работа во лабораторијата, не го форсирам. Меѓутоа, да го, ако веќе ги споделуваме искуствата од соседните земји, тогаш да кажеме дека во Грција веројатно и помал трошок е затоа што веројатно има и помал број на бездомни кучиња. Меѓутоа, да, еве конкретно за Грција, сите кучиња кои што ќе се заловат, се тестираат, дури и им се прати и онаа слика, биохемиски параметри понатака, доколку се воспостави дека се позитивни. Ама не се убиваат? Не. Тука, ако може, бидејќи веќе спомнавме меѓународното искуство, би сакала да го погледнеме разговорот кој вчера го снимав со професорот по паразитски болести на животните на Катедрата за ветеринарна медицина на Универзитетот во Бари, Доминико Отранто, инаку кои два мандати били раководител на оваа катедра и инаку и е поранешен, поточно до 2023-та, еден мандат на Светската асоциација за унапредување на ветеринарната паразитологија и поранешен председател на Европскиот коледж за ветеринарна паразитологија. Да, околу 8 минути трае разговорот. Првото прашање кое му го поставив и кое сигурно ќе биде интересно да се слушне, каква е состојбата со лешманиозата во Европа, но исто така понатака објаснува и токму така за методите и како треба да се заштитат кучињата. Да го погледнеме интервјуто. Canine lechmaniasis is diffused and quite prevalent in southern Mediterranean countries of Europe. Where it's present, the vector of Leishmania infantum, that is the sandfly. So basically, it's present in from Portugal to Spain, southern France, and Italy, and all Albania, Greece, and also northern Africa, but. We are facing, we are observing also an increase in number of cases in northern regions because of the increase in the global temperatures and so the spreading of the vector, sandfly vector. What then is the way to prevent the spread of disease in both humans and animals? So there is a vaccine. For canine leishmaniasis, but it does not prevent against the infection. It just reduces this vaccine, the clinical presentation of the infection. So basically, it is not a good tool for preventing the infection by leishmania.
And the only way for preventing the infection is treating animals using repellents and pyrethroids that have an anti-feeding effect on sandflies. How we can control the stray dogs, and what is your recommendation for stray dogs in the context of suppressing the spread of the disease in human? Testing is option, euthanasia is option. For animals, for stray animals, the only option for these animals for preventing the infection by Canalis meningitis is the use of pyrethroids and or repellents. And in this way, we may reduce the infection rate of sandflies of the vector to so reduce the infection also to humans. The problem is that if we think that a good option could be euthanized, the euthanasia of dogs infected by canine leishmaniasis is not effective at all. It's not sustainable, and it's not just a problem of ethical issue, of ethics, but is mainly a problem, a scientific evidence that where animals infected by canine leishmaniasis have been killed, euthanized, in order to prevent the infection in human populations in the same environment, these measure was not effective at all. So, for example, in Brazil, where they used to kill, euthanize animals, dogs, which were positive for canine leishmaniasis, the number of human cases in the same areas did not decrease at all over the years of observation. Translated in public health policies, euthanasia, killing dogs, is not effective at all. There are several reasons for that. The first reason is that if we decide to kill animals that are positive for leishmania, other animals, younger animals, will be in the same condition in few months, and so they will be even more exposed to infection, or new infection of leishmania. Importantly, if we decide to kill animals that are positive, there are other animals that may be infected by leishmania, and so they may maintain constant the prevalence of the infection in the same area. I give you an example that is, if we decide, for example, in Apulia region where I live, that is very endemic, highly endemic for canine leishmaniasis, if we decide to kill all animals, for sure other animals will be infected more than dogs, and then they will maintain the biological life cycle. Other animals are rats, for example, also are cats, foxes, wild animals. So this is not a good strategy because, you know, it's impossible to get rid and to kill all animals because of for protecting humans. Do you recommend the testing of stray dogs? Stray dogs should be tested, for sure, should be tested. But, you know, the problem is that when you test stray dogs and you do not protect them with repellents, they may be negative, then you do not euthanize them, but the day after they may become positive. So the prevention is the best strategy for reducing the risk of infection to humans. And importantly, we are talking about very few, a small number of human positives for canine leishmaniasis by Leishmania infantum. We are talking about
In all Europe, if you include also Turkey, that is one of the most endemic countries in Europe, in the Mediterranean basin, we are talking about 2,000 cases of human leishmaniasis. And the patients that are infected by Leishmanian infantum are, and that who present also clinical signs, are mainly those immune depressed. Otherwise, we may be exposed to the infection. I am positive for Leishmania, but I'm healthy. So it's not really a problem for the human health. Is the suppression of sand flies a more effective way to control the spread of disease? Sure. Sure, suppression sand flies and reducing the risk of bites of sand flies is much more effective. But the problem is that you cannot do it in the environment, but you should do on hosts by preventing, by using repellents that are useful to reduce the bites. Because why you cannot do in the environment? Have the biological life cycle in a very hidden environments between the stones, in the ground. So it's almost impossible to treat with pyrethroids or with other insecticides all the sites where they live. The most important thing is that we must choose carefully the strategy, the most effective strategy for doing this. And the most effective strategy for doing this is demonstrated by science, is not killing or euthanizing animals in any way. Professor, because, simply because we have evidence that where this strategy has been applied, the number of human cases didn't decrease at all. Назад сме во емисијата, продолжуваме со дебатата, разговараме со господинот Никол Чебабовски, директор на Агенцијата за храна и ветеринарство, со професор доктор Јована Стефановска, професор на Факултетот за ветеринарна медицина при УКИМ и раководител на лабораторијата за паразитологија и паразитни заболувања, со специјалист доктор по ветеринарна медицина Воислав Димитровски и Гизела Бошковска-Георгиевска, активист од Дружинето за заштита на животните Анима Мунди. Го слушавме професорот Отранто. Дали имате коментар околу ова? Кратко, бидејќи еве он кажува дека таа е најнеефикасната метода убивањето на животните. Значи, тоа внимателно го слушав и неговото искуство го ценам. Првпат го гледам професорот, сепак не знам во научната фела дали вие се знаете. Нема проблем, значи не сум од таа сфера на науката. Изнесе едно научно гледиште, него, врз база на неговото искуство и она што го имал тој во контакти со други колеги, каде што акцентот ја стави... Мислам дека ми учествувал во, како што зборе, значи, во Бразил, во истражувањето во Бразил. Негово научно гледиште, зато велам, кое го почитувам, и се беше издржано се што кажа, не можам да спорам, и дури акцентот тој, тој е мој дојам на она, го стави на превенцијата од инфекција. Кажа дека еутаназијата не е еден од најефикасните методи, но не е исклучен. Не одржи дека воопшто не е ефикасно. Не е ефикасно. Па добро, се сите го гледавме. Го гледавме, да, и сме зборели со него предходно. Мислам, јас... И рече дека најголемата глупост што ја слушнал. Значи, јас го коментирам она што го видов. Дали консултирате науката и ваквите научни истражувања во однос со нетомнирките и дали ќе го промените, еве, барем колку што слушна, во годишната наредба не постои опција, барем сега, за вдомување за кучиња со лишманија. Би побарала режијата да пушти една слика која ми стигна буквално пред почнување на емисијата, ми ја прати моја колешка, инаку, сега да не го споменува имајте, не знам, не прашав дали ми дава дозвола, која ова е куче со лишманија, која сега е домашно куче, излечено. Добра. Значи,
Тоа е незино куче, улично бил. Тоа е се добро, третирано се извинувам, добро, значи третирано, каде што титарот на болеста е низок, дај да се изразиме професорки, справете ме ако гришам, значи ова е та, да, тоа куче, улично куче кое било со лашманиоза и кое сега еве, значи со низок титар и кое они си го чуваат дома. Тука би го поставила прашањето госпоѓа Георгиевска, дали се вдомуваат кучињата со лашманиоза во Македонија? Каква е праксата кој имате како здружение, бидејќи преку вас одат многу повици за вдомување на бездомни кучиња, за помош? Каква е праксата? Дали луѓето земаат и прифаќаат такви кучиња? Имаме вдомени кучиња болни од лешманиоза и сметаме дека треба исто еднаква можност да им се даде, бидејќи од моје искуство голем дел од кучињата кои што, да речеме, ќе искочат позитивни на акредитирана метода на лешманиоза, немаат никакви симптоми. Значи, тоа изгледаат, сега немам слики во мене, меѓутоа можам да ви покажам неколку, каде што тоа изгледа како сосема нормално и здраво куче. Дури има, ја што читав и што и професорите и со кои што комуницирав ми посочија дека тие кучиња што немаат никакви симптоми, многу е веројатно да не можат да ја пренесат воопшто болеста. Сега професорката е тука ако нека ме коригира ако грешам, меѓутоа тоа ми беше посочено од еве да кажам од еден професор Манолис од Грција кој што е говорник на некој годишен самит во Франција на оваа тема на лешманиоза. Така да имаме искуство, имаме среќни приказни, има луѓе што ги чуваат, имаме и луѓе што не се обраќаат на нас каде што кои што утврдиле дека нивните домашни миленици имаат лешманиоза, секако тие никој не ги контролира пошто само бездомниве кучиња се страшно опасни. Не знаеме домашниве кои имаат, дали имаат или немаат. Така да, секој, мислам, никој не би се откажал од миленикот и би го евтаназирал, кога тој истиот може да се лечи. Сега знам има и некој протокол од ветеринарниот факултет за таа болест, за третирање на таа болест. Лек нема кај нас, да, меѓутоа собствениците има најблиско во соседството во Грција и собствениците си се снаоѓаат и тие што сакаат да ги лечат, да речеме, кучињата, се снаоѓаат и си го купуваат. Така да не е безизлезна ситуација и не е дека мораме ние одма сега тука да ги убиеме и како што и кажа професорот Отранто, колку и да сака да се изврти тоа што го кажа тука, не е така. Он кажа дека евтаназијата никаде не се покажала како ефективна мерка за контрола на ширење на болеста. И сите тука мислам дека јасно го слушнав, ми вие сте го правеле интервјуто, значи тоа е една мерка која што оние исклучува и воопшто не треба да се користи. Господине Димитровски, домашните кучиња, еве ги споменавме, зборуваме цело време за бездомните, лешманијата, каква е, сигурно имате контакт во вашата пракса и со домашни кучиња, да. Колку е, претпоставувам дека процентот е ист? Па, процентот сигурно факултетот многу подобро го знае од мене, да, но јас сум дека, кажам дека, за домашните. Дека во Македонија, проверив пред некој ден, има 137.400 домашни кучиња регистрирани во ветеринарните информативен систем. Еве да направиме тоа се тие што се регистрирани, тие што се домашни, се... ние што се ги чуваме дома со чипови. Со чипови. Може пак да дискутираме колку е успешна или процентуалноста на успешна за регистрирање на чиповите, колка количина на чипови реално нас малце ни промрда со односно не ги реализиравме за жал. Тоа е сосема друга тема, но сакам да кажам дека од 140.000 кучиња минатата година во годишната наредба беше наредено сите 140.000 кучиња да бидат тестирани за лешманиоза по било каков метод, дали брза метода или акредитирана метода. Тоа е мерка која што Агенцијата за храна и ветеринарство нема како да ја спроведи и да ја контролира. Оваа година супер за среќа таа мерка се одзема и јас бев еден од луѓето кој што тоа го адресираше кога побараа мислење од ветеринарната фела и супер што може би и вие сте го вочиле, може и некој од колегите ви сугерирал и тоа е супер затоа што еве комуникацијата било воспоставена во тој дел. Сакам да кажам дека во Лајка за изминати 3 години горе доле има околу 3000 кучиња третирани. Од тие 3000 кучиња 50 се позитивни. Значи процентот е сериозно низок, не може, јас сум ветеринар со математика сум скаран, ама е релативно низок. Јас да помогнам негде од 5 до 8-9% зависи од секоја година работа. Ова сум го слушал. Ова сум го слушал. Тоа што поминува ни со вашата контрола на тоа статистички не е репрезентативен пример, нели? И сега ова е паушална бројка, меѓутоа да од
бездомните кучиња кои што сме ги тестирале, некаде зависи од година до година, најнискиот процент бил некаде околу 5%, а највисокиот бил 8-9%. А кај домашните милиници не можеме да го кажеме тој процент, затоа што сите они таргетирано претпоставувам доаѓаат и при таму бројката би била може процентот повисок. Не знаете, ние како факултет ја немаме информацијата, ветеринарните друштва со брзи тестови се ги тестираат и ние немаме податок колку всушност се позитивни. Ако може само да поентирам во конкретна насока. Значи, ние ако имаме само 50 позитивни кучиња од 3000, тоа значи дека во моментот кога сме ги тестирали, биле позитивни. Во Скопје има проценка, направивме мониторинг на популацијата во Скопје, 50% се веќе третирани кучиња, а од сите и има околу 6000 кучиња. Тоа значи дека во моментот на испитување во Лајка, само 50 биле позитивни од 3000 кучиња. Тоа значи дека тие што сме ги вратиле назад или што сме ги вдомиле, тоа се од 3000 минус 50, 2950 кучиња, тие може и во Лајка додека биле и во следниот период да се заразиле и тие веќе циркулираат во јавноста. Тоа значи дека оваа мерка со контролата ваква на кучињата воопшто нема да води да вроди резултат, да не зборам дека 140.000 домашни кучиња апсолутно никој не ги таргетира и освен ако собственикот не примети определена примена. Тоа сакаме да бидеме на ниво на цела држава, што е многу нормално. А затоа што нема би сакал да поентирам уште нешто друго. Значи, ние за да се бориме со болеста мора да ја намалиме одличната популација на кучињата. Со ваков тип на, да речеме, застојување, зголемување на третманот во денови и така натаму, ние во просек 10 дена ни треба за третирање на куче. Од кои 3, 4 или 5 дена нас кучето ни седи без да го може да го третираме, зашто чекаме определен резултат. Но може многу да ја забрзаме мерката, да ја го зголемиме бројот на третирани кучиња на ниво на државата. И на таков начин ќе ја намалиме уличната популација на кучиња и лешманијата ќе го намалиме ризикот на лешманија. Исто така, Институтот за јавно здравје, главна мерка, борба со мевекторот. Никој не препорачува, Институтот за јавно здравје има низа мерки, вие ги имате исто. Гледам дека кога сте се подготвувале со материјалот, ги имате селектирано истата информација. Таму нигде не кажува борба со резерварот, сегде кажува едукација на медицинскиот кадар, кампања за зголемување на јавна свест и борба со векторот. Јас само на крај, бидејќи сме навистина на крај, имаме последни две прашања, остана уште многу неодговорени. За професорката, професорке, инкубацијата на болеста лешманија, ова што е висцеларната, е од 6 месеци може до 2 години. Значи, ако не се лажам според во просек. Значи, вака, зависи пак од кој вид на лешманија, за кој вид на лешманија станува збор. Меѓутоа, ајде да го земеме лешманија инфантум, што кај нас е докажено. Колку е кај неја инкубација? Од неколку недели до неколку месеци, меѓутоа има кучиња кај кој што докажено дека и повеќе години е инкубацијата. И тоа се веројатно и асимптоматските кои што дали кај луѓето исто времето? Да, и кај луѓето може, значи, од неколку недели до неколку месеци, во просек е неколку месеци, да, неколку недели. Тоа може недели да значи дека, например, ако сме биле на одмор во Грција, или во Италија, или во Шпанија, или во Турција, дека може би и таму да бидеме заразени. Дека не мора значи дека во Македонија не сме заразени. Не исклучено, ама треба да има тука доктор инфектолог за да го каже. Да, да го каже. Професор Бабовски, директор Бабовски. Соработил како професор. Добро, како професор, да, на крај веде јас се збунив. Стигнавме до делот на бездомните кучиња и го споменавме бројката на регистрирани. Што направиме со бројката на нерегистрирани одгледувачници, кучиња? Как, тоа се, оние баш уличните кучиња за кои што разговараме, за кои што се грижат. И многу домашни кучиња, ги гледаме, се повеќе остануваат бездомни на улиците. Е, тоа е она на која што сите заедно треба да поработиме, на одговорното собственичко. Тука е и невладиниот сектор, тука се високообразовните институции, тука е сте и вие медиумите и ние секако. Минатата година казнето луѓе за оставање на куче или колку сте фатели нелегални одгледувачници, колку се откриени и санкционирани? Нелегалните одгледувачници многу тешко се откриват и заради тоа правиме измена во Законот за благосостојба на животните, каде што точно ќе се дефинира кој може да биде одгледувач, односно што е тоа одгледувачница. А иначе што се однесува до самата лајшманиоза, перцепцијата на граѓаните за болеста, направено е истражување од страна на Market Vision, реномирана маркетинг компанија, и тоа се однесуваше на перцепцијата на граѓаните во однос на домашните миленици, кучиња бездомници, нивните права и опасност, појавното здравство и општествениот интерес. И тука во дел од нивните истражувања, каде што ги фалат напорите на
Да не ги читам, пошто немаме ни да, друга. Да, готово, завршуваме за неколку секунди. Во главната суна што почнавме, дали доколку утврдите дека вашето куче е болно, од болест која може да се пренесе на вас или членовите на вашето семејство, би го еутанизирале? Од 1067 испитаници, тоа бил репрезентативниот примерок, високи 73% одговориле со да. Но добро, ja тука вратам, работи... Работиме на јавната свест. Тука, да, тоа е тука работи стработка и луѓето, непознавањето. Ете, видовме пример како некои луѓе едноставно ги третира. Пресеќе речем, одговорно би сакале... собственишто, без разлика дали са обштините во прашање, или сме ние како индивидуи. Да. И за крај, господин Георгиевска, околу бездомните кучиња. Вие од Данима Муди постојано давате пријави за несоодветно, поточно чување на кучиња. Колку имате изминатата година, по колку е постапено, но многу кратко, во неколку секунди, како бројка? Значи, имам некоја информација од едно истражување, каде што во последните 6 години се изречени само 33, како беше, 33 казни 0,75 по инспектор казни се изречени за последните 6 години. За 6 години на нивото на цела Македонија. Имаме 33, мислам дека се инспектори, значи 0,75. Значи ја да ви кажам вака, мојот заклучок од цела оваа ситуација е неспособноста на агенцијата да го спречи неодговорното поведење во дебата и регистрирање. Не може да се удира по грбот на кучињата и да се одржиме нивото. Тука би некој квалификација некој кој што воопшто не е стручен од оваа. Да, тука ја завршувам емисијата тука, дебатата. Се надевам дека ќе имаме нова прилика со нови бројки. Вам драги гледачи, ви посакувам убава вечер и ви благодарам на вниманието.